Културно-уметничкото друштво „Браќа Минкови“ е символ за населеното место Куклиш. Речиси секој жител поминал низ играорната, драмската или пеачката секција на ова друштво, кое одбележува половина век постоење. Еден од основачите, Ванчо Велковски, вели дека „Браќа Минкови“ е заштитен белег на жителите на Куклиш. Најактивно беше со самото формирање, 1972 година. Тогаш во Куклиш се одржува општински смотри на револуционерни народни песни, околу 15 години. После работеше активно драмската секција, имаше 15-16 драми спремено. Учествувам на разни натпревари во регионални, општински и така натаму. Актерот Борче Начев своите први почетоци ги направил токму во „Браќа Минкови“ во Куклиш. Според него, опстојувањето на вакви друштва значи негување на македонскиот фолклор во руралните средини и насочување на многу таленти кон уметноста и културата. Као тука почнав да го трасирам патот, што е, нели, голема вистина. Тука почнаа сите претстави, играорните групи и така натаму, а општествениот импакт кој што го дава ова друштво сите овие изминати 50 години наназад е од огромно значење. Ова традициско, културно, нематеријално наследство е доволно што не паѓа во заборав, затоа што има вакви друштва како КУД „Браќа Минкови“. По пожарувањето на културниот дом пред десетина години, културно-уметничкото друштво „Браќа Минкови“ функционира отежнато. Пробите и вежбите ги прават во импровизирани простории, се со цел да се продолжи традицијата на фолклорот, драмската и играорната секција. За жал, ни треба што побрзо овој културен дом да се изгради за после нас или, како да речем, можеби сѐ уште ние да ја негуваме традицијата на културата, како во драмскиот сектор, како во фолклорниот сектор, како во пејачкиот сектор, сето тоа да го негуваме. Деновиве во Куклиш почна реконструкцијата на културниот дом. Според проекциите, првата фаза треба да биде готова идната година, со што членовите на „Браќа Минкови“ повторно ќе добијат своја сцена за реализација на сите програми.